Скопје. Секоја улица ги знае приказните. Некои се заборават. А некои имиња остануваат засекогаш. Јаско. Јасмин Лесковица. Меѓу вистината и легендите се роди еден мит. Ова е неговата приказна. Го викаа Јаско. Улично дете од бетон. Меѓу светлината и сенките животот му ја напиша мелодијата. Лузи на душата. Студен поглед напред. Секоја погрешна одлука му ја одзеде мирот. Јаско, рано во животот на погрешниот пат, секој нов ден го влечеше подлабоко во лудилото. Скопје го знаеше името негово, долга пред да дојде славата, но она што остана беше живот полн со прашања и лузни. Кондово, сирени, сине светла на вечер, секој трчаше за животот, секој бараше своја моќ. Исчезнаа и се врати, и кога бурата се смири, но минатото го обележа секој чекор. Истрели во Шуто Оризари, за малку да го загуби животот. Лузните останаа засекогаш, нови товари ги зеде на грб. Улиците станаа постудени, довербата стана ретка. Кој денес рече брат, утре веќе го немаше. Од блок во блок, од дил во дил, брзо ги научи правилата. Кој е слаб се голта, тоа беше единственото училиште. На 16 години веќе вооружен, празен поглед, срце од камен, во очите смрт, во џебовите пари. Кога Јаско, улично дете од бетон, меѓу светлината и сенките животот му ја напиша мелодијата. Лузни на душата. Студен поглед напред. Секоја погрешна одлука му ја одзеде мирот. Потоа дојде униформата, нов живот, дисциплина во срцето, најпосле почна да се искачува. Војник со одговорност, смирен и фокусиран, како судбината го поправила уште еднаш. Но кога падна брат му, целосно му се скрши главата, крвна одмазда во крвта. Се закона дека ќе се одмазди до крај. Од Скопје до Белград, Тирана, Софија и Приштина, работите гореа, оружје, стока, адреналин, целиот Балкан беше негова територија. Калашникови насочени, прст на орозот без тресење во раката, кој го предаде или излажа, завршуваше во земја. Ноќе конвои по темни патишта, пари во црни торби, дрење маска на војник, но внатре гореше пламенот на одмаздата. Судови, ќелии, ѕидови, годините поминуваа. Гошки околу рацете, но името остана слободно. Надвор го чекаа омонците. Шепотеа за неговиот мит. Јаско, кралот на сенките. Половина херој, половина ѓавол. Денес ги раскажуваат приказните по блокови и кафулиња, како Јаско еднаш сам растури цел екип. Од фронтот до подземјето сѐ го помина. Пријателите станаа непријатели, браќата станаа мртви преку ноќ. Крвната одмазда го формира, работите го направија богат, но цената беше висока. Изгубени години, изгубени ноќи. Оружјето сега мирува, но почита е тешка. Во Скопје името сѐ уште живее засекогаш, во бетон и оган. Не секоја легенда е херој. Не секоја приказна завршува добро. Некои имиња остануваат како потсетник дека одлуките можат да ја сменат целата судбина. И дека еден единствен куршум може да ја запали целата свет. Јаско сѐ уште